Почитувани, негрижата на владата предводена од СДС се потврдува секој ден се повеќе и повеќе. И покрај тоа што ветува просечна плата од 30.000 денари, минимална плата од 16.000 денари, 100.000 денари плата за докторите, ослободување од плаќање на радиодифузна такса и уште многу други работи, засега нема најава за реализација на ниту едно од овие ветувања. Единствено што најмногу успева на оваа влада е да ја заглавува државата и граѓаните во долгови. Иако уште не поминали ниту 100 дена од владењето, министерот Тевдовски досега задолжи Република Македонија со 334 милиони евра, или на дневно ниво приближно 4 милиони евра. Уште позагрижувачки е фактот што оваа влада, освен што ги стопира веќе започнатите проекти кои беа пред својата конечна реализација, на граѓаните не им понуди или најави ниту еден нов значаен проект. Народот има право да знае која е причината за ваквото големо задолжување и за каква намена одат парите. На ваков нетранспарентен начин на работа во прашање се доведува и македонската економија. Да ве подсетиме дека во времето на вашето владење беа затворени 684 фабрики, а на улица беа оставени речиси 200.000 граѓани. Не смее на Македонија да се повтори уште едно вакво погубно сценарио, кое зад себе ќе остави трајни последици. Затоа, на 15 октомври на СДС ќе биде испорачана првата пресуда од народот со уште еден изборен пораз во низа, како директен одраз на незадоволството поради лошите